Тоа ќе бидат пред се областите, значи, на дуалното образование, кое што е база за секоја економија, понатаму привлекувањето на странските инвестиции, подобрувањето на законската регулатива во делот на економијата, како и привлекување, значи, на странски инвеститори, но истовремено и да обезбедиме колку што е можно повеќе македонски производи да се најдат во пазарите на Европска Унија. Значи, имавме еден првичен состанок, на тој првичен состанок ја разгледавме широката слика на економијата во Република Македонија и ќе одиме детално, мерка по мерка, значи, практично во сите сегменти како ќе биде потребно и како ќе нормално се отвараат прашањата за решавање. Имаше ли првични совети, затоа што претпоставувам дека ја разгледувал македонската економија пред да дојде овде? Првичниот совет е дека Република Северна Македонија сега има еден многу добар моментум на добар глас и добар, како да кажеме, импакт во целиот свет. Значи, Република Северна Македонија е една од најдобрите информации и една од ретко добрите информации во светот во последниот период и ние треба да го искористиме тој моментум да ја подобриме економијата, а со тоа и стандардот на живеење на нашите граѓани.